слободка, добри односи со сите, а никако војни машинери да се трупат, почнаа дури и по фабриките да ни влегуваат. Србија! Комизата борба да обстанат и миролјубиво да. Затоа велиме и овие што сега се присутни, што побрзо да се одат од нашиот град. Ние не даваме од Македонија. Ние не даваме од Македонија да тргне било каков напад кон братските народи на Сојузна Република Југославија. Србија! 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 Ние и на овој начин изразуваме поддршка на српскиот народ. НАТО е овде непоželjno и по моје, по желју на граѓани, они треба подхитно да се иду тамо где су дошли. Зашто НАТО није отишо у Албанију, него дошло овде, зашто не отишо у Бугарију, него дошло у Македонију. И овде ка ствара компликација да може да... Србија!